Со ракавици, вреќи за отпад и многу ентузијазам, денес учениците од сите средни и основни училишта во Штип ја покажаа својата еколошка свест. Акцијата, наречена Генералка Викенд, беше предизвик денес за сите ученици ги чистат дворовите и парковите на училиштата и да ја сочуваат чиста животната средина. Учениците испратија силни пораки за важноста на грижата на природата. Од Средното општинско училиште Димитар Мирашчиев и Средното општинско училиште Коле Нектенин порачуваат дека ваквите активности се доказ дека образованието може директно да се поврзе со реалните општествени предизвици. Преку ваквите практични искуства, учениците не само што учат, туку и активно придонесуваат за подобрување на заедницата. Ние како ученици се вклучуваме во оваа еколошка акција Генералка Викенд. Целта е да ја зачуваме нашата еколошка средина и да создадеме подобро место за сите. Сите ние заедно со нашите професори го исчистивме нашиот училиштен двор и создадовме место каде што можеме да се дружиме. Апелираме до сите, не само денес, туку и секој нареден ден да ја чуваме нашата околина. Ова не беше само чистење, туку и вистинска лекција за одговорност и заедништво, велат наставниците кои ја поддржуваат иницијативата. Средното општинско училиште Коле Нехтенин Штип се вклучува во големата еколошка акција Генералка Викенд. Учениците го исчистија својот училиштен двор. Целта е да се поткрене свеста кај младите за да ја зачуваат својата животна околина. Ќе ја организираме оваа акција чистење на околината, затоа што еколошката култура е нешто најважното. Учениците ги учиме на еколошка култура и постојано зборуваме на еколошките часови дека отпадот на улиците е навреда за очите. Инаку, преку ваквите практични искуства, учениците не само што учат, туку и активно придонесуваат за подобрување на заедницата.